Е, јао, јас сум овај? Јас сум овај од десно? Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, до Хусанши, ти ја се поздравен само долку коментари со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Пред се, лајкнете видеово, сабскрајбете се да станете Никикс фем, како што кажав, и обавезно ме фоловнете на Никикс Вапер, долу имате линк или пак напишете на Инстаграм само Никикс Вапер РР, со две Р на крај. Денеска што правиме? Денеска правиме втор дел од видеото, каде што реагирам на ваши тиктокови. Иначе, пред да започне видеово, не ќам после да ми се јавува некој или да ми пише као типот на избриши го видеово. Нема да избришено, вие самите ми пишавте јас да ви ги гледам вашите тиктокови. Редно е јас да ви ги оценам, иначе нема овај пат да ве оценувам као, у, која бомба, едно друго. Туку само ќе кажам као дали ми се свиѓат видеото, едно друго, што знам, што има таму и така натака. Може да започнеме со првиот канал на TikTok. Канал се викат. Прва за денеска е Ивона Мацеска. Како што гледаме, искрено ми се свиѓа момичево, не, девојчево, девојчево, не момичево. Мора да кажам дека ми се свиѓа, така да еве ќе гледаме некој од видеата. Океј. Океј, океј. Добри се, добри се, скоро во исто време. Не може сите да се фатат во исто време да играт. Не може да кажам нешто баш. Океј. Ова е поубо. Ова е веќе далеку, далеку поубо. Вау, бра, е, ова беше баш она синхронизација. Значи, ајде, уште третово и онака има три видеа. Интересно, интересно. За овој TikTok ќе дам, па, шо знам, ето е, ќе дам, дам, да ти дам, една седмица. Следна е Коваческа Оки. Да видиме Коваческа Оки. Ќе има четири видеа, ќе изгледам или две или три, ќе видиме. Океј. Добра е, добра е. Знај, знај работава ја, знај, ме сфаќате? Интересно, интересно, мора тоа, ама не можам да лајкнам. Ојме на следно видео. Ја знам оваа песна. Кринж, кринж, кринж. Има нешто интересно, не е лошо. Ова веќе да, ова веќе да, ова веќе е интересно. Само глупо е што една слика, една или две слики се. Така да би можела да ги менвит. Ете, за овој TikTok ќе дам седмица, да не би нешто преслабо, а да е солид. Следна е Стојановиќ Ања. Се не знам баш дали е таја, пошто имат 1950 фоловери, не знам се дали е таја баш што мислам. Пошто овде се две женски, ете на тие две. Малце ги опценам, сори. А убај се, убај се, јас би ги меркал помалце. Јас мислам дека требаше да направи и кога ќе пукнит као да направи као со меч. Сеќате, имам та интелигенција да станам тиктокер. Иначе наскоро се мислам дали да почнам да снимам. Има некој она ми држи внимание, мора да признам. Добро, не е лошо, е, после ова ми се свиѓа, има некоја позитив. За маски веќе дам шест деветка. По, знај као се работи, а? Видовте као се работи? Трас, трас, нема зезање. Баш се весели. Така да, ете, тоа е тоа за Стојановиќ Ања, ќе дам деветка, ќе дам девет. И ова ми се свиѓа. Ова баш сам да видам. Зашто се рашири? О, јас не би го можел ова, жими се. What? Митревски Стефан или ти поточно Митревски и три кеца. Ама тролски, тролски, се гледа дека е тролски направено. Нека слај тамо. Е, ова е да. Иди у пику матер. Иди ти, ај ти, ај ти у четири. Значи, за оваа креативност, ете, ќе даме на осмица. Ќе даме на осмица, затоа што ова одамна не го имам слушнато. Можица на TikTok да е стварно популарна, ама ова не го имам. Даниела Шибаковска, или ти пак и Шибаковска. Мора да признам, cute sounds. А и девојчево не е лошо. Ќе ви кажам иначе зошто се смеам. Bitch, I got it out the muscle. You wanna fight on tussle? I'm talking about. А, за ова за на друга на страница е. Е, јао. Јас сум овој? Јас сум овој од десно? Нема шанси. Ау, јас јам близнак, брат. We're just friends. No, bitch, he's my brother. Има некој благ кринж, брат. Има ти искрено. Ама види братот кај ја држи. Види братот кај ја држи. Значи, то одма решава ни. Ми е кринж. Ми е кринж што ја гледам она, затоа што сега прв пат застанувам да снимам TikTok, ми беше кринж. Гледајте сега, гледајте сега. No, bitch, he's Гледајте сега. my boyfriend. Брато, значи, знај шо праи. Океј? Види ја шо праи. Мене женска ми. Ај, не, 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 не. Десетка, десетка и за мешање и за 3 ПМ и 2000 фоловери. Заради мене, заради мене ги имаат овие 2000 фоловери. Ај, нека не се фурат многу. Видиш, 56.000 прегледи. Не знам што се деси. Следна е Ане Бунческа, да видиме. Овде се моиве пати ги ставам. Дали бе? Дали за мене има нешто направено? И плюс има напишано "Love you". Ви колку е убо. Преубо е. Добро, фала ти сепак. Добро е, добро е, мора да речеме дека е добро. Плюс ме имат и мене, десетка чиста. А ако ме имат мене, поминвите десетка чиста. Петар Апостоловски. Океј, да видиме. Овде е со баба, Зверов. Не со моја баба. Ова не го очекував, живи се. What the fuck? Која креативност? Која креативност, човек? Гледај се. Браво за бабава шо имала таков гест да го прифати това, за да се снимат. Значи, ова е најкреативниот што го имам видено, најсериозно ви кажувам, најкреативниот е овој. Десетка за ова. Така да, луѓе, тоа е тоа. Се надевам дека уживавте. Сабскрајбете се, станите NX Fam, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. А ние се гледаме во следно видео и рапапа, па и ра.